Денеска два убави настани се случуваат во населеното место Просеникова. Еве, пред малку го предадовме свечено во употреба реконструираниот дом на културата во ова населено место. Означуваме почеток на еден уште позначен според мене проект, а тоа е почеток на изведба на канализациониот систем во населеното место Просеникова. Знаете, пред неколку дена во населеното место Дабиле еден таков исти сличен проект го започнавме. Ова е и таму го најавивме овој што следува. Еве денеска како што ветивме, почнуваме со изведба и на овој канализационен систем, еден значаен проект кој значајно ќе го подобри квалитетот на животот во оваа населено место. Ова е, знаете, еден голем проект на владата на Република Македонија кој што се однесува на подобрување на водоснабдувањето и одведувањето на отпадните води во нашите населени места. Овие се проекти кои што мене лично и на Советот и на нашите граѓани исклучително многу им значат во сите наши средби кои досега ги имавме непосредно со граѓаните. Сите тие го става на приоритетните листи овој проблем и со големо задоволство еве за кратко време можам да соопштам дека со заложба заедничка на централната и локалната власт успеваме овие проблеми конечно да ги решаваме, да го подобриме квалитетот на животот, да ја подобриме заштитата на човековата околина. И тоа е еден приоритет кој за мене значи многу. Јас на некој начин ветив и во нашите кампањи дека за овој мандат ќе се обидеме и мислам дека ќе успееме сите населени места во нашата општина да добијат она што е есенцијално, основно за квалитетот на животот, тоа се подобрувањето на водните системи, каде што има потреба и секако одведувањето на отпадните води. Јас като граѓанин на Просеникова сум многу горд денес ќе успеја од страна на локалната самоуправа за канализација. Пошто кога пред това советнико, поранешнио, се давам локал. Ями се пошетирува. Така да сум многу радосен денес. Најрадосен у мојот живот. Конечно, почнава да се решават некои проблеми. Кои проблеми не се од вчера, не се ни од завчера, не се ни пред една година. И ние, просеничани, ќе бидеме крајно благодарни дека овој проблем се реши посебно за фекалната канализација. Тоа што Просеникова е негде околу 367 семејства и јас мислам лично, затоа што цел живот го имам посветен на некој начин во организациите на селото, има негде сигурно од тие 367 семејства има 500 перачки машини. И се това народо не знае што да се случува. Сите у секој дворно место има по една или две јами. Така да проблем беше секој пат ке се врнат до тие јами, ке се излијат и сите селяни знаат колку мака те гледаме. Значи, ако ова прашање се реше, мислемо ти ке биде еден голем благодет за Просеникова и просеничане.